Како што можете да видите, денеска Единствена Македонија и коалицијата Никогаш Северна само Македонија поднесуваме тужба на решението на Државната изборна комисија со кое што ги одби преговорите на нашата коалиција и не се произнесе по нашите барања. Како што е познато, ние на 16 јули поднесовме барање до Државната изборна комисија за увид во неважечките избирачки лифчиња, бидејќи тој ден фрапантан беше податокот дека дури 24.066 избирачки листа се однесувале на нашата коалиција и всушност тоа се гласови на нашата коалиција. Ние поднесовме барање да направиме увид во неважечките лифчиња, исто така поднесовме приговор бидејќи од избирачкото лифче е избришан називот Никогаш Северна само Македонија. Дополнително до ДИК на 18 јули поднесовме уште едно барање со кое што побаравме да извршиме целосен увид во избирачкиот материјал, односно целосен увид во сите избирачки лифчиња, бидејќи во меѓувреме, наредниот ден после изборите, добивме нови околности кои што укажуваат на сериозен фалсификат од страна на Државната изборна комисија. Поточно, добивме дополнителни две околности, а тоа е дека се појавени вишок од 2013 избирачки лифчиња, со кои што е направен тој изборен фалсификат преку моделот на така наречениот бугарски воз и исто така јавноста беше сведок дека дури 80.000 гласачки лифчиња се распоредени рачно од страна на Државната изборна комисија во однос на одредени субјекти. Исто така индикативен е и падот на страната на Државната изборна комисија, поточно паднате само една категорија, еден мејл таму, односно еден поддомен, а тоа е изборните резултати, додека во останатиот дел изборната комисија, нејзината страна функционираше безпрекорно таа вечер. А компјутерските стручњаци кажуваат дека невозможно е да падне само една категорија, бидејќи ако паѓа еден поддомен треба да падне целата страна. А како што кажав, страната на Државната изборна комисија регуларно се функционираше таа вечер, а не можеа да се видат само изборните резултати. Овие факти за 2013 избирачки лифчиња, како и распоредување на 80.000 гласови, како и падот на веб страната на ДИК во делот на изборните резултати се неспорни факти кои што можеше да ги види целата јавност. А според законот, неспорни, опште познати факти не треба ниту да се докажуваат. Меѓутоа и под предпоставка да не се земат во предвид овие факти, Државната изборна комисија согласно изборниот законник пак е должна да ни овозможи увид во неважечките изборни лифчиња, бидејќи членот 22 став 7 од изборниот законник е многу јасен и дециден и кажува дека подносителот на листа може да изврши увид во целокупната изборна документација, а не е спорно дека изборните лифчиња се составен дел од изборната документација. Значи, законодавецот во овој член не пропишал никаков услов, никаква причина за да се направи увид, туку едноставно само кажува дека секој подносител може да изврши увид и тоа е една одредба која што ни дава заштита на нас, подносителите на листите, бидејќи гледате изборната комисија кажува дека записниците биле во ред, дека изборите биле во ред, значи ние треба да им веруваме на Жими мајка на Државната изборна комисија и токму затоа е вградена оваа одредба која што дава можност и на нас подносителите на листи да провериме дали изборните лифчиња биле регуларни. И тука се поставува едно принципиелно прашање во крајен случај зошто пак ДИК се плаши да ја примени оваа одредба и да ни дозволи да направиме увид и баш од тој увид ќе се види сатисфакцијата. Или ќе бидат точни нивните наводи дека изборите биле во ред, или ќе се потврдат нашите наводи дека е направен тежок изборен фалсификат со изборните лифчиња. Исто така ние поднесовме еден приговор бидејќи на гласачкото лифче во последен момент е избришан називот Никогаш Северна само Македонија. Тука да кажам дека изборниот законник е многу јасен што треба да содржи една изборна листа. Законот вели дека изборната листа мора да содржи назив, мора да биде поднесена на образец, потпишан од Државната изборна комисија, мора да биде поднесена од овластен подносител, треба да не содржи неправилности и треба да биде поднесена во законски утврдениот рок. Сите овие услови од нашата листа се исполнети. Нашите листи на изборите беа со назив, како што предвидува законот, Никогаш Северна само Македонија, поднесени се на образец кој што е пропишан од Државната изборна комисија, поднесени се во законскиот рок, поднесени се од овластен подносител и што е најбитно, Државната изборна комисија ги има потврдено, бидејќи законот во ваков случај кажува дека доколку има неправилност на изборните листи, Државната изборна комисија му ја враќа листата на подносител на листата и му дава рок од 48 часа да ги отстрани неправилностите. А ние кога ги поднесовме нашите листи, ако Државната изборна комисија сметала дека називот Никогаш Северна само Македонија е неправилен, требало да ни ги врати листите, да ни даде рок од 48 часа да ги отстраниме тие неправилности. Меѓутоа, како што кажав, Државната изборна комисија не најде неправилности, не ги врати листите, туку напротив ги потврди
со своји решенија, значи нашите листи беа исправни и поднесени согласно изборниот законник. Меѓутоа, Државната изборна комисија дури на незината 65-та седница, значи тоа е официјална седница на Државната изборна комисија, на записник утврди дека ја потврдува листата со назив Никогаш Северна, само Македонија. Тоа е на 19 март, а наредниот на 20 март се случи ждребување и на тоа ждребување исто така ние бевме подреден број 11 и повторно заведени како Никогаш Северна, само Македонија. Значи за цело време во јавноста Државната изборна комисија нас не представува како Никогаш Северна, само Македонија. Меѓутоа, во позадина, далеко од очите на јавноста, во последен момент е избришен тој назив. Нашите сознанија кажуваат дека тоа е направено по ургенција на грчката амбасада во Скопје до владата, а дополнително владата се има ургирано и наложено на Државната изборна комисија да го тргне називот Никогаш Северна, само Македонија, со што ни е нанесена немерлива штета, бидејќи ние фактички на изборите настапивме како безимен субјект. За споредба, еве да кажам дека подносителот на листа подреден број 3 настапи како СДСМ и коалиција Можеме. Значи нивниот назив си стоеше на гласачкото ливче. Подносителот на листа под број 14 ВМРО ДПМН и Обнова настапија со нивниот назив Обнова за Македонија. Значи само кај нас е отстранет називот Никогаш Северна, само Македонија и тоа надвор од законските прописи. Затоа ние сега веруваме дека управниот суд ќе биде на висината на задачата, ќе пресуди во согласност со правото, а не во согласност со политиката. Веруваме дека судиите ќе опстојат на својот судски дигнитет, нема да се бламираат, бидејќи законските одредби се многу јасни. Нас ни е прекршено избирачкото право да настапиме на изборите под нашиот назив Никогаш Северна, само Македонија, а исто така, како што кажав, нас ни е сега и повредено правото да направиме увид во изборниот материјал. Од тука, значи, верувам дека управниот суд ќе пресуди во наша корист и сакам да обрнам внимание дека доколку подлегнат на политиката, нас ни предстои друга правна можност, бидејќи Македонија ја има ратификувана Европската конвенција за човекови права, а со овие решенија на Државната изборна комисија сериозно ни се нарушени основните човекови права. И од тие причини, значи, доколку управниот суд не биде на висината на задачата, значи ќе следи постапка до судот во Страсбург, каде што ние ќе ги искористиме, значи, сите правни механизми за остварување на нашите права и да докажеме дека на овие избори ние сме сериозно оштетени, дека на овие избори е направен тежок изборен фалсификат од страна на Државната изборна комисија и затоа до крај ќе ја водиме оваа правна битка со сите правни механизми кои што ни стојат на располагање.